Драги ученички и ученици, водата значи живот. Нејзината непроценлива важност за човекот ја разбираме дури тогаш кога ја немаме. Многу е важно, одговорно и ефикасно да се управува со водните ресурси. Снабдувањето со вода не е нешто што се подразбира само по себе. Да ја користиме рационално. Groundwater is an incredibly vital resource that lives just below us. But it's easy to miss it because it's out of sight. So today, we are making the invisible visible, and we are learning where the water we drink comes from. Во народот често постои изрека дека некаде постои подземно езеро или водена жила или некоја жива вода, но всушност се работи за подземни води кои што се формираат во карпите или почвите во подземјето. Нив не можеме да ги видиме на површината на теренот како реките, морињата или езерата, и бидејќи нивните патишта се често непредвидливи, кај нас е интересен феноменот на Преспанското езеро, каде што водите понираат кон Охридското езеро, што значи дека често пати подземните води се значајни и за еколошкиот систем. Подземните води ќе бидат многу значајни и за скора иднина заради климатските промени и нивното користење и заштита е од првостепена важност за зачувување на природните потенцијали. Научните аспекти на подземните води се истражуваат кај нас на катедрите за водоснабдување и геотехника при Градежниот факултет. Во подножјето на Жеден планина се наоѓа изворот Рашче. Овој извор е со капацитет од 2 до 5 метри кубни во секунда. Ваквата вода доаѓа од Полошката котлина, која што со понирање во подземјето стига до Скопската котлина и извира преку изворот Рашче. Оваа вода е главен извор за водоснабдување на град Скопје повеќе од 100 години и неговата заштита е од национален карактер. Квалитетот и безбедноста на водата за пиење од овој извор се гарантира преку земање на примероци кои се испитуваат во хемиската и микробиолошката лабораторија при ЈП Водовод и канализација Скопје, кои што се акредитирани лаборатории за изведување на ваков тип анализи. Водата е природно богатство. Количините од овој ресурс се ограничени, а знаеме дека човекот, животинскиот и растителниот свет без вода не можат да опстанат. Затоа е потребно правилно користење на водените ресурси и нивна соодветна заштита. Значајни се изреките од некои филозофи, како на пример Талес од Милет, кој што рекол дека без вода нема живот, и некои научници потенцираат дека водата е најдрагоцена минерална суровина, далеку позначајна, на пример, од златото, нафтата, дијамантите. Затоа треба да ја сакаме природата, да ја зачуваме за таа во иднина да ни даде многу добробити. Секоја капка вода вреди да се штеди. Groundwaters are essentially a regulator of the water cycle. They act like a giant sponge that can absorb excess water and alleviate scarcity, making them a vital component in the adaptation to climate change. They are the most abundant freshwater resources in the world and a key regulator of the water extremes such as floods and droughts. When we protect groundwater, we save lives and the ecosystem, improve our health and reduce hunger, and tackle climate change all at once. We must therefore increase our understanding of groundwater so that we can improve its management and protect this vital resource.